Да, кај нас странскиот фактор секогаш играл голема улога во посредување за на Балканот генерално на конфликти. Меѓутоа мора да бидеме пак од друга страна и свесни и да признаеме дека дел од тоа е и поради фактот што ние немаме секогаш волја да се справиме со кризата. Значи ако замислам да не беше меѓународниот фактор во одредени моменти, апсолутно ќе се доведовме до ситуација каде што ништо немаше да се случува.